Pardon. Za prvi 50 tjedan, Kraljević Nedeljko, Čakunović Nora od Srbije. Na petom mjestu, sa broj 52, Marjanović Petar i Huti Kamila od Ungarije. Na četvrtom mjestu, Kancova dvojka sa redom broj 37, Kiminče Gjordji, Sofija Kankova Joana od Bugarije. Na tretjato mesto, so broj 45, Ilana Sevagelos i Karijanova Eleni od Grcije. A sega da vidime koje je vtor, koje je prv. Jedna tancova dvojka od Slovenija, jedna tancova dvojka od Srbija. На второто место, танцова двойка со реден број 44, а ви гезе ми жена Павлична Деја Словенија. Честитки. Првото место и златниот медал. Танцова двојка 57, Василијович Марко, Трбиш Марија, Србија. Вераме дека имате веќе многу обожаватели. Бронза за Грција, сребро за Словенија, злато за Србија. Дипломите, медалите и пекарот на оваа категорија ги доделува Верица Василевска. Оваа категорија, односно јут, од 16 до 19 години е за нас навистина драга и специјална категорија, бидејќи Ана Делевич за последен пат се направуваше токму во оваа категорија. Да ги поздравиме најдобрите. Навистина многу се потрудија да дојдат до овдека. И на крај секако доаѓа пехарот победнички. Победници за категорија WDSF Youth Open латиноамерикански танци. Василевич Марко, Скрбич Марија од Србија. Сега ќе се одмориме со еден ревијален настап. Кај нас зумба фитнес не вежбаат само возрастите, туку вежбаат и децата. Следува зумба шоу. Ќе видите една навистина голема продукција, односно многу дечиња како ќе се прикажат со нивниот настап. Можеме да почнеме.